Денеска сум поканета за да еве презентирам дел од мојата работа и воедно проекти кои што тековно ги работиме во моментот во Македонија на пазарот, како дел од една доминантна, би кажала, бизнис фела, како што е градежништвото, меѓутоа со јасен доказ дека ете една жена во бизнисот може да биде успешна, без обзир што е ова машки бизнис. Така да имаме и промоција на наши проекти, тоа е комплексот Футура, тоа е еден огромен капитален проект за нас, околу 48.000 метри квадратни објект, со се пропратно, така да денеска имавме чест заедно со сите други членки на ГЕСТО да се запознаеме, да работиме на глобализација на женскиот квалитет.